Јас и мојата драга Емилија Спасовска-Мујсовска, наш познат нутриционист, која што од време на време знаеме да ви ја донесеме во нашата кујна, затоа што секогаш ни нудиш одлични рецепти. И со задоволство секогаш доаѓам и после секоја гостување мислам рецепт за следното гостување. Многу брзо доаѓа времето за следно гостување. Сериозно е така, да. Така, да. Баш ме драго што се дружиме, Емилија. За прв пат јас и ти во комбинација и денеска заеднички јас ќе асистирам, се разбират рецептите подготвени од твоите вешти раце, ќе бидат наменети за нашата верна публика, односно за гледачите што имаме денес на мени. Така, со задоволство, нели? Како што кажав, ги подготвувам рецептите, но со текот на моето работење и моите клиенти кога доаѓаат бараат некоја рецепта да биде брзо, експедитивно, сите, да се подготви. Со оглед на тоа дека имаме брзо темпо на живот, работа, дома, малку време останува за нас, па кујната треба да биде брзо и лесно подготвено она што сакаме да го јадеме, меѓутоа да биде нутритивно здраво. Секако ние така нутриционистите кажуваме, да биде здраво, богато со нутритивни вредности. Овој рецепт што денес сакам да го презентирам на гледачите е многу познат и многу често се наоѓа на трпезите како предлог за доручек на предлог оброк. Тоа е проја подготвена по стандардна рецепта. Само ќе ја повториме рецептата и ќе кажеме што треба да има во неа. Значи, вака, две јајца ни се потребни. Додека ти се подготвуваш, јас да те прашам, така, колку често пројата е дел од твоето многу мени? Често. Многу често. Многу често, затоа што верувам, брзо, лесно се подготвува. Така, брзо, лесно, здраво, нутритивно богато и така, можете да си го земете за појадок, за на работа, во текот на денот да функционирате со цело семејство. Од вечер се подготвува, како и ова што го подготвив вчера. За денеска имаме комплетен доручек за сите тука што сме ние. Нели така да подготовката е 15 на минути и 5 минути, нели, во нас што се треба да соединиме, да направиме една хомогена смеса. Значи, потребни ни се две јајца. Додавам малку сол во оваа смеса. Сода бикарбона или пециво, нели, за да може тестото убаво да нарасне во полутака. Така, да. Меѓутоа, во поглед на брашното, што одбрав да биде предлог во самата проја, белото брашно да го замениме со интегрално брашно, тоа е спилтиното брашно, и е потребно 15 лажици, а самото спилтино брашно дава една структура, како што кажа, пенаста структура, и сите колачи и солени и благи добиваат таква убава структура, да, како памукче, што како би се нарекло. Да. Така, да. Воздушести. Воздушести, да. Емилија, колку често е и ти во твојата пракса, но и на твоите клиенти им го препарат прачуваш овој тип на брашно? Може малку да споделиме за карактеристиките на истото, затоа што нели сме слушнале Сикако. Или сме користеле како замена за билото други видови, меѓутоа спилтиното брашно, колку еве за луѓето кај нас се запознаени со истото, го користат, го конзумираат, знаат за придобивките? Вака, во поглед на брашно кое го одбираме, треба да биде нутритивно богато. Белото брашно, знаеме дека солта, белото брашно, да, рафинираниот шекер, газираните напитоци, се едно што треба да се изостави од секојдневието, се тие токму работи. Треба да замениме брашно, белото брашно со интегрално брашно, кое што има нуди нутритивно богат состав. Така и спилтиното брашно, покрај тоа што колачите и, нели, и солените подготовки на храна ќе бидат убави и вкусни за јадење, тие се нутритивно богати. Значи, имаат и растителни влакна кои што се погодни за оние луѓе кои што имаат проблем со дигестија. Го намалуваат холестеролот и триглицеридите, високиот крвен притисок, има ниацин, има витамин К, има селен, цинк. Значи, се она што има во ова брашно и ова што оваа проја како, нели, во мафини направени овој пат, имаме потребни нутриенти кои што се корисни во поглед и на прочистување на организмот, а и за совладување на чувството на глав, бидејќи држат и ситост. Така да, мојата препорака за брашно е интегрално брашно и се она што го подготвуваме, билото брашно да биде заменето со интегрално, не е никаква грешка. Не содржи глутен, бидејќи има многу луѓе кои што се интолерантни на глутен, меѓутоа, еве, ова брашно содржи
во трагови глутен и е корисно за оние луѓе кои што имаат проблем со интолеранција. Знаеме и глутенот дава отежнато нели проблеми со дигестија, чести проблеми со отежнато празнење на цревата и така натака. Токму ова брашно, овој тип на брашно што е интегрално, брашно помага за мене. Точно и помага за сите тие проблеми кои што ги имаат луѓето, а е често и е секојдневно. Така да јас... нема да направиме никаква грешка, односно далеко не грешка. Далеку од грешка, меѓутоа така... може да им потенцираме на гледачите, затоа што јас во моето обкружување се почесто гледам луѓе кои што го заменуваат билото брашно, еве, со ваков тип на брашно, па убаво е да им потенцираме на гледачите, затоа што може би оние од повозрасната категорија на луѓе или може би оние помладите, често и не се така добро информирани дека нели освен билото има дека замена совршена со останатите типови на брашно кои што и ти ги спомена. Точно така. Во поглед на изборот на храна, покрај тоа што ќе го избереме брашното, меѓутоа треба да направиме и баланс во поглед на еве оваа проја како предлог за доручек, може да биде и за вечера, може да биде и вклучено и пробиотик, така? Може да биде вклучено и пробиотик, а тоа е кефирот, тоа е јогуртот, киселото млеко и е пополно. Мислам дека проја во комбинација со пробиотик е совршена комбинација. Е совршена. Еве сега ќе го додадам и јогуртот. Јогуртот имаме денес, добра, јогурт. Така ова може и со миксер да се изблендира. Добро, ако ти е потребна, ќе биде овде позади, Емилија. Така мислам дека ќе ми биде малку потребна, да. Ама ќе додадеме и минерална вода, бидејќи во составот. Да напоменеме што се две јајца, сода бикарбона, една мала лажичка или по потреба, бидејќи јас секогаш кога има конкретна рецептура малце додавам или одземам, зависи од така, да, по мој вкус. Точната рецепта е 250 мл јогурт, 250 мл минерална вода, 15 лажици спелтино брашно и пченкарно брашно се додава во оваа смеса и можеш да забележиш еве и од сода бикарбоната. И самото брашно веќе ја добива таа пенеста структура што со друго брашно нема да биде. Не се постигнува, не се постигнува тоа. Мерката ми е од дома земена што викаат. Тука треба 15 лажици исто така да се. Тоа не е пченкарното брашно. Така, пченкарното. И сега по желба можеме да го додадеме филот. Јас овој пат одбрав да биде тоа спанак, бидејќи во изобилие го има. Да, сега и може на пазарите да го... е доста, така. Меѓутоа комбинации за сопроја може има милиони една што се вели. Така, може да се додаде и сиренге внатре во самата смеса, спанакиот и еве токму нели спанакиот покрај тоа што содржи витамин С, железо и така натака во пројата, внатре ќе биде застапено па и киселото млеко помага заедно во комбинација со спанакот и кисело млеко ги инактивира оксалатите бидејќи содржи и оксалати, затоа кога викаме спанакот нели често кога го конзумираме со кисело млеко. Знаеш што, јас имам една дилема околу тоа, јас многу долго време така го конзумирав, меѓутоа бидејќи имам проблеми со железо. Камчињата, така? Со железо, со сврзува, нели, за да ми се сврза железото, ми велеа дека калциумот му смета на железото од спанакиот. Точно, малко се сврзува од друга страна оксалатите. Ајде тоа малку веле да ни го подобјасниш. Вака, кога станува збореве, конкретно железото е ниско. Постојат продукти кои што, односно храна која што е од хем и не хем потекло. Добра. Се она што е од животинско потекло, апсолутно потполно го апсорбира организмот. Значи, не му смета ни калциум, ни... Така, не го инактивира железото. Меѓутоа, како што се легуминозите, леќата, грашакот, буранијата, наутот, сето тоа, содржи голема количина на железо, витамин С. Меѓутоа, од растително потекло и не потполно 30% во организмот се апсорбира. Така да, кога внесуваме железен препарат или храна која што содржи голема количина на железо, токму го инактивира железото, млечниот продукт или нели сирењата и така натака. Меѓутоа, по 45 минути да се употреби нема никаква штета, бидејќи тој веќе во организмот се апсорбирал самото железо. Така да, точно е дека го инактивира. Меѓутоа, ако направиме
убав баланс за како треба режим. Ти треба кај мене да дојдеш. Ти треба кај мене да дојдеш да го покачиме нивото на железото, да направам конкретна храна која што референтните вредности нели ќе бидат, нели причината треба да се види од каде е железото, од каде намаленото железо. Меѓутоа, тука има не само оброкот, дали сме конзумирале ние кисело млеко со спанекот, дали го инактивира железото или не. Има многу работи кои што содржат железо и можеме лесно да го стартуваме денот. Со јајца од подполошка, можеме со семе од коприва, со маджун, мед, значи може да се направи многу комбинации за железото. Така да, она што се инактивира железото непосредно по употреба со млечен продукт е точно, меѓутоа ако направиме на компактна целина во поглед на режим на исхрана, нема да има никаков проблем. Нема да има, добро. Така? Затоа за се си постојат експерти и мораме така, да... Така и се решава, да, може да се секој реши. Проблем се решава апсолутно, меѓутоа муабетот ми будеше кон тоа дека за секоја точно област е тоа, си така. Има експерти, треба да ги слушаме вистинските луѓе, затоа што денеска по интернет достапни се многу информации и понекогаш луѓето знаат нели да лутаат во поглед, меѓутоа и океан од информации, ама затоа сме ниве тука и ние како емисија да понудиме она што е точно и проверено. Точно така, се стремиме ние нутриционистите, па еве, нели и лекарите, да направиме се она што е потребно за здравјето на човекот, да го превенираме здравјето и да направиме нешто што е веќе нарушено. Состојбата како така. Што е анемија е многу честа овој период, нели напролет, меѓутоа има решение за многу лесно и брзо пред давање на железни препарати, да сериозно така, пред суплементите да се пред суплементите, да знаеме дека и суплементите знаеме дека имаат тегоби во поглед на проблеми со желудникот, тежното празнење на цревата, обстипација, констипација и така натака. Така да се тоа добро да се покаче нивото на железо, меѓутоа треба да се внимава како и со храната можеме да направиме. Точно. Како викаат, храната е лек. Тоа е првиот избор секогаш. Така, храната. Секогаш избор. Треба и кога ќе да отидете на лекар, нели кажуваат режим на исхрана. Дали за намалување килограми, дали има поглед во поглед на хормонален дисбаланс, така. Анемија, холестерол, триглицериди, не јадете масна храна, не јадете, значи сите поврзано се од храната. Храната. Јас се сложувам со така тоа, Емилија, да. Се потекнува оттаму и сите проблеми кои што за жал нели нема човек кој што нема проблеми. Поднос на здравјето се никако ни потекнува токму од здравиот или така. Нездравиот начин на исхрана и воопшто генерално на живење. И не што... само тоа, планината, така, да ги напуни капацитетот на белите дробови, црвените крвни зрнца, за да може да се обноват, ни е потребен планински чист воздух. Потребно ни е пешачење, потребно ни е редовен сон, односно спиење. Така да се е тоа една хигиена на живење, хигиена на сон, на храна и начин на живот, што би се рекол. Така е, апсолутно се сложувам. Докај сме ние со рецептот, бидејќи тука веќе го имаме и испечен, спомена на Емилија, така, подготвен од вчера. Во корист на времето. Да не го чекаме, нели, да го подготвиме. Да и колку се пече во рирна, на колку степени? Јас 250 уклучена рирната, кога ја ставам веќе смесата, намалувам на 200, зависи од рирната, 15 до 20 минути. Толку се потребни. Е потребно да се испече. Да, ние имаме оваа проја во форма на мафини, но секако вие можете да и во, си ја направите подмачкан и во плех, да се става, нели, малку маслиново масло во калапчето, се додава од смесата со лажица, се додава малце покрупно ми е спанекот и се сканува е само за една презентација. Може да се забележи. Само извини, водава не ја доставивме. Водата не ја додадовме, ама бидејќи ставив јогурт, нема потреба. Значи, може и не мора, не ја додадов. Добро, еве ја гледате смесата како ја направивме во моментов со Емилија и ја гледате истата таа смеса испечена на 250, па потоа намалена рирната на 200 степени. Ете, така и за 15 до 20 минути, како што спомена и Еми, во зависност од вашата рирна, си го добивате токму овој производ. Еве, ни ги бакрините, Жан, пред да ги изедеш, можеш прво да ни ги снимиш.
веќе ги пофалија, затоа што проба? Се пробани пред отпочнување на емисијата. Добро. Ете така, камера 1. Па ете, колку дегустатор имаме ние така, тука, имаме, теке има. Теке да, од озгора имам ставено, може да се додадат нели и семки од тиква, сончоглед, афион, јас убрам. Ајде малку за афионот, да, јас исто така, да. Не знам дали нашиот колега Митар вчера донесе ни грисини со афион, ако не се лажам, па му ги испофаливме тука. Истото што го кажав за спелтиното брашно, истото својство го има афионот. Афионот. Да, на времето нели бабите... Нели порано многу се користело. Сега, се користело, да. Како е во секој диета? Има масло од афион, кое што е антиканцер, нели, така. Антиинфламаторно својство има, така да кога го употребуваме, колачот со мак афион, или да, со... Нели афион може е фантастичен, да не може ќе испечеме, нема никаков проблем, да. Така да, следна рецепта ќе биде со афионот и ќе кажеме карактеристиките на афионот. Сега има и масло од афион, кое што е идеално за оние луѓе кои што имаат канцер, борба против слободните радикали, токму тоа е идеалниот избор, да речем, во начин на употреба и честа употреба, за да може нели, да го одржиме балансот, односно секојдневните бактериски вирусни инфекции на да ги сведеме на минимум. На минимум, да, бидејќи секојдневно знаеме се соочуваме веќе со оваа пандемија, а пропратно се и други бактериски вирусни инфекции, се што бараме, бараме начин што да конзумираме за да бидеме здрави. Така да секоја намирница е благодат. Така е, и секоја намирница си има, нели, она што го споменав, секоја зошто си има затоа, да, си има свое значење и те може во некои од наредните изданија да позборуваме малку подетално. Инаку само сакав да се надоврзам за афионот, дека сме плодно подрачје за оваа намирница и нели како што спомени ти порано многу се користел афионот кога не можеле да заспијат, да. Така кога многу плачеле. Ние сме аграрна земја, многу богата земја, многу плодна почва. Така само што е. треба да ние нешто да направиме, така е, да. На разни теми поврзани со нели значењето на животната средина, почвата генерално колку ја имаме во изобилие особено во нашата земја, ама некако не ја секогаш има користиме. Ама нешто, да, така секогаш има, да, ама. Има нешто ама. Така е, се надеваме додека сме тука дека ќе ги подобриме нештата, Емилија. Ете и ти со твоите совети, со твоите рецепти, ние преку нашата емисија се обидуваме да влијаеме, се обидуваме да донесеме здрави животни навики кај нашите гледачи, да ги Секако. Мотивираме да прават или да променат нешто во своето секојдневие и во начинот на функционирање, бидејќи нели ако тие тргнат од себе, тие можат да видат пример за останатите и тоа така некако потоа да се шири. Да дадам една позитивна критика во поглед на свесноста на населението со пандемијата. Mm-hmm. Значи, што треба да пијам, што треба да јадам, за да, кога заеке на имунитетот. Да, некако требаше нешто масовно да не исплаши. Требаше нешто да се случи покрај тоа зло што ни се случуваше. Мислам, нека предходно не сме свесни. Што треба. И во каков свет тука свесноста на населението во поглед на нутриционисти, порано кога ќе се, да. Се спомнеше нутриционист, не знаеа што е точно. Нутриционист, нели, повеќето. Меѓутоа, конкретно, кога ќе се појави некаков проблем, луѓето се јавуваат на нутриционист да го решат. Или пандемијата, така паника, емотивното јадење, џвакење на храната, отварање во фрижидерот, се беше тоа поттик за самите луѓе да дојдат да посетат нутриционист. И не зажалиле за тоа што нели нутриционистот е чекор кон здравието за да помогне, за да го задржи да, самото здравје и да реши. Така да, на светско ниво сме тука некаде, супер сме, одлични сме. Сериозно? Имаме побарувачка, да. Со тоа што знаат што за што да се обратат, не ги занемеруваат резултатите, нели ќе видат дека е холестеролот покачен, точно знаат бидејќи малку ли збориме на телевизија, малку ли имаме гостување покрај лекарите и нутриционистите, така да на завидно ниво. Чекуриме напред, што е добро. Чекуриме трендот, е веќе да. Супер. Се радуваме тоа и ние сме дел од тој успех. Сега како медиумите, вас како медиуми што мора да со самата покана за одредено заболување, на пример, луѓе кои што имаат проблем со тироидна жлезда. Така кажува што представува тироидната жлезда, што може да направи, што се случува и што храна треба и што да се јаде. Треба да преземат. Кога имаме проблем со хормонален дисбаланс, дали е хиперинсулинемија, исхраната кај децата, кај возрастните, се е тоа нешто што ние можеме да го објасниме и да дадеме соодветна препорака. Така е. Предмо ако спомена, особено во пандемијата, ама и пред пандемијата, некако мислам ке се сложиш, ние како народ патиме од тој вишок на
килограми и ете сега веќе велиш има напредок, меѓутоа чисто луѓето знаат од било какви проблеми да отворат нели фрижидер и така леко тоа, да го емоциите. Да, кога не можеш како не знаеш што да направиш, нели кога ќе се видиш во огледало е ниска самодовербата и си викаш дајде, можам уште, нели тоа е тоа. Кога ќе се совлада сето тоа, одлуката е првиот чекор дека ние веќе здравјето почнуваме да го решаваме додека одлучиме проблемот. Кога сме веќе одлучени, кога ќе дојде клиент кај мене, веќе вежбањето. Исто и како за вежбањето точно така или за било која работа во животот, нели додека да одлучиме, додека да одлучиме, да више готова завршена работата. Пола е завршена. Пола е така, да. Ајде вака, чисто тоа сакам да кажам дека луѓето нели сакаат и покрај здравиот оброк да имаат и здрав десерт. И па вака ние енергетски може се истрошивме веќе, така и сега нас не треба нешто да не благичко, подигне. Така да не подигне и енергијата да имаме во текот на целиот ден. Многу често кога ќе ја давам исхраната и режимот го праќам, а нешто благо ќе има солено, секогаш е проблемот благото, ама јас јадам многу голема количина на благо, што јадете, чоколадо, торти, колачи и слично, добро ќе има, не е проблем, ќе има, што ќе има. Може да биде тоа палачинка подготвена со интегрално брашно, може да биде направена со мед или со джем. И сега во разговорот што требаше да направиме, ајде солено и благо да има, зашто често нели си ги сакаме десертите. Направив еден рецепт, односно не го направив јас како баба ми да го правела, ама многу едноставно се прави. Тоа е джем и од колку чисто вака од баба ти ја спомнавме неколку пати, имаш така влијание во кујната денес. Многу рецепти знаеш да ги баба ми и од мајка ми. Ми е поддршка да кажам во поглед на одредена храна која кога ја правиме и ја подготвуваме, така да имам влијание. Баба ми е 90 години, се уште е жива и се уште здравиме. Така да поздравиме баба ми, гледа и сигова се лути кога не ја поздравувам, ајде овој пат така и баба ми Стојна, да поздравиме. Еве баба Стојна да видиш делот твоите рецепти ги има и во утринска на Телма. Во утринска, ама малку модифицирани. Нормално, па мора така. Да има е, сега она, бидеќи мал шмек од внука. Да. Така, годините си го прават своето, не може да ги подготвува убавите рецепти, порано питите и така натака, али незин специјалитет и е булгурот. Секогаш кога ќе го подготвеше булгурот, ние буквално се тепавме за да седнеме кај неја на трпеза. На трпеза, да, точно. Е сега, овој джем, добра, нема термичка обработка, како што ти кажав. Значи, црвени шумски плодови замрзнати. Да ги подетираме на гледачите како да се направите джем во домашни услови, да биде при тоа органски, здрав и без термичка обработка. Без термичка обработка. Значи, нема печење. Добра. Односно, варење. Црвени шумски плодови замрзнати. Тоа може да бидат малини, капени, ривизни. По нивни избор, така. Така, да, готови се замрзнати. Ги ставаме во еден сат. Ги додаваме од замрзивач, ги ставаме во ладилник за кога ќе се одмрзнува. Тој процес на одмрзнување да биде нели побавен, постепено, бидејќи кога ќе ги ставиме ние на собна температура, многу лесно се деградира и буквално не ја добиваме таа структура што е натенане, односно добра, треба да се одмрзнат. Додаваме малку лимон, чија семе и мед. Останува од вечерта. Така или одстоено некако? Одстојува во самото тоа. А, кога во таа смеса. Да, од која ќе почне да се одмрзнува, овдека го имаме и чија семето и веќе е набобрено. Значи не мора да биде во вода, не мора да биде во растително млеко и така натака. И си има своја блажина, доволно е блакот самото овошје. Значи лимон, чија семе, да. Додаваме црвените шумски плодови, малку мед, остојува во ладилник и еве денеска. И тоа е джемот. И тоа е джемот. Можеш и да пробаш да видиш колку е вкусен. Жан, дали пробати од ова или јас ќе бидам првата што ќе дегустира? Не, ти ќе бидеш првата. Добро, јас не се сумневам во... Ама можеш и од ова да си пробаш само. И па сега чекај, ај ова ја доправ да знаете моје. Ова е лажичето чисто, може слободно. Ке пробам вака да имаш право. Директно од тука. Од централа, што би се рекло. А јас ке си пробам, затоа што не можам на оваа црвена боја да одолеам. Има уште или ова е? Има уште. Не ли е многу вкусно? Превкусно е. Затоа ти реков како джемот од баба ми. Да, да. Браво за баба Стојна.
и за овој модифициран рецепт од внуката Еми. Така е, да. А црвеното овошје има биоактивни компоненти, има антиоксиданси, има се што можеме да го конзумираме, а да биде здраво. Здраво. Значи овој десерт и за доручек може да биде со едно чајче од маточина, маточината го смирува дигестивниот систем, не смирува нас, а воедно ни дава и енергија. Одлично. Да, јас тука некаде ќе ти заблагодарам, Еми, одличен разговор, одлични рецепти. Драго ми е вака што спонтано се подсетивме или евоциравме те спомени од твоето детство, како си ти раста, наверувам дека тие навики од тоа време, нели, остануваат и тоа е факт дека и како ќе да не научат така, да. Кога сме мали, така ќе функционираме и кога сме големи. Мајка ми подготвувала на пример секогаш јадење чорбесто јадење со со лажица, многу да се црпе да со се лажица, срка. Што би се да се срка, така. Јас не можам да замислам оброк да е по суф оброк, нели, месо, ајде, не јадам со мочесни исклучоци, никогаш, меѓутоа за мене е граб, грашак, булгур, леќа, боранија. Јас сум така навикната да се хранам во предлог, нели, секогаш е салатата, меѓутоа никогаш правиме модерни измени, нели, со трендот на модерното време правиме, нели, салати вака и така, ама секогаш има некоја супа или чорба, да има течност. Така е. Да го рехидрираме организмот и да внесеме, нели, повеќе храна која што убаво ќе ни дојде. Убаво ќе ни дојде, ќе ни даде дополнителна енергија за да може да си го издржиме денот, работните активности, сите предизвици кои што ни ги носи, како што спомени ти на почетокот, брзото темпо на времето ни е предизвик, секој ден ни е предизвик. Треба да убаво да го менаџираме, се е менаџирање како се што... до тоа, се до добра организација, така да не се жалиме дека немаме време за во кујна или а често се жалиме. Често се жалиме, ама затоа тука сме ние да понудиме како велиме стално брзи рецепти, здрави да бидат и здрави и вкусни, да. Се надевам дека и денеска уживавте и ми ти благодарам со задоволство секогаш ја прифаќам поканата. Се гледаме во друга прилика, многу наскоро верувам, бидејќи до крајот на сезоната повторно ќе имаме, тоа не се сумневам, да ги поздравим или да рецептите уште еднаш кои што ни ги подготви, да потенцираме дека повторно овој рецепт можете доколку не пропуштивте, не фативте на половина, да си го погледнете на нашиот YouTube канал Утринска на Телма. Ви благодарам за вниманието, бон апетит, многу често знаеме да кажеме, ако си го направите токму денес или во текот на овој празничен викенд кој што ни предстои, така наистина уживајте во храната. Ви благодарам за вниманието и ми ти благодарам и тебе. Со задоволство.